Тренерот на одбојкарскиот клуб Штип Угода во гостувањето во спортскиот магазин Трибина на М-нет телевизија истакна дека ланското финале од Купот на Македонија против Струмица имало поголема тежина, додека пак оваа финале кое се играше во Радовиш било потешко. Ако би кажал која има поголема тежина, ланското имаше поголема тежина. Ако би кажал кое беше потешко, би рекол ова финале, иако, нели, резултатот беше таков каков што беше, 3:0 за нас. Минатата година некако како да ни беше судбината предодредена за тоа финале, некако коцките ни се поклопуваа цело време, се беше во наша корист, го добивме како што го добивме, знаеме како беше сето тоа. Оваа година беше пред се притисокот врз нас заради тоа што имавме обврска да го одбраниме. Бевме, нели, освојувачи од претходната година. Така. И сето тоа ствараше некој притисок кој што успеавме на некој начин да го направиме од негативен во позитивен притисок и од таа причина кажувам дека беше потешко да оваа година се освои. Ристески вели дека секогаш било потешко да се стигне до финале, бидејќи, како што вели во истото, нема што да се загуби. Во полуфиналето Штип Угода триумфираше над Работнички и така обезбеди влез во финалето, каде ја доби Струмица. Па да, јас секогаш кажувам и најавувам дека секогаш е потешко да стигнеш до тоа финале. Финалето веќе нема што да загубиш, нема што да тактизираш, можеш само да добиеш, да ги уочиш сите страни, сите позитивни, негативни и можеш само да добиеш, ништо не можеш да изгубиш, единствено натпреварот. А затоа викам, кога веќе градите ваков тим, ваква екипа, кога ги имате амбициите, многу е потешко да стигнеш до било кое финале, отколку да го играш самото финале. Така што го имам истото мислење и од минатата сезона и оваа. Ете, и финалето изгледаше едноставно и лесно, меѓутоа воопшто не беше така. Тренерот на штипскиот клуб е задоволен од самата организација од Куп завршницата, која се играше во Радовиш, од публиката и самата атмосфера во салата 25 мај. Моите изјави најавив дека не очекувам некоја поддршка од страна на трибините, меѓутоа и дозволив да се изненадам и тоа и се случи, јас се изненадив, затоа што имаше доста поддржувачи за нас, салата беше преполна, атмосферата беше неверојатна во однос на салата, на подготовката на салата, оно како што беше сето таму скоцкано, би рекол, изгледаше феноменално, значи и од страна на општина Радовиш, условите кои ги нуди преку салата, организацијата, безбедноста на високо ниво и, нели, од страна на ОФМ, како се потруди оваа година да изгледа сето тоа. Мислам дека беше една убава завршница на едно куп финале како што се следи и следиме на овие простори, балкански простори барем. Во големото финале екипата на Штип Угода со 3:0 во сетови ја совлада Струмица и така стигна до одбрана на куп титулата, која е втора во витрините на клубот од Штип.